Псалм 40 според православниот превод, а Псалм 41 според останатите преводи. Блажен е оној што се грижи за бедните. Во злочест ден Господ ќе го избави. Господ ќе го пази и ќе го одржи во живот и ќе му даде среќа на земјата, и нема да го предаде во рацете на непријателите негови. Господ ќе му помогне кога лежи болен в постела. Ти ја исцелуваш секоја болка при болеста негова. А за себе јас повикав: Господи, смилувај се на мене, излекувај ја душата моја, зашто згрешив пред Тебе. Непријателите мои во злоба се распрашуваат за мене, кога ќе умре и кога ќе загине името негово. И ако некој дојде да ме види, говори лага, неговото срце собира неправда во себе, и тој, штом ќе излезе надвор, расправа. Сите мои непријатели шепотат меѓу себе против мене, помислувајќи ми зло. Смртна болест го фатила, кој еднаш легне, веќе нема да стане. Дури пријателот мој, во кого имав доверба, кој јадеше мој леб, ја крена ногата против мене. А Ти, Господи, смилувај ми се, исправи ме, та да им возвратам. По тоа ќе дознаам дека сум Ти мил, кога непријателот мој нема да се погордее над мене. А мене пак ме прифати поради мојата незлобливост и зацврсти ме пред себе вечно. Нека е благословен Господ, Бог Израилев, од века до век. Амин, амин.